Зграда стара половина век, а кадарот десеткуван. Вакви се условите во физикалната терапија, која важи за едно од најфреквентните оделенија во Штипската клиничка болница. Овде со помош на термалните води и апарати се лекуваат заболувања и состојби во кои секој чекор е нов предизвик. Годишно се вршат околу 200.000 процедури. Брачниот пар Дунчевски од Пробиштип веќе 13 години се чести пациенти на ова оделение. Од лумбарда, од кичма. А и опериран сум на двата кукава, а госпоџата е на десниот скоро оперирана, она исто доаѓа. Така. Само лани на ова оделение се лекувале 4500 пациенти од целиот источен регион. Се работи со минимум кадар, недостигаат болничари и хигиеничари. Еден специјалист замина во пензија, па на оделението сега се само двајца. Добра вест е вработувањето на еден доктор специјализант на физикална терапија. За нормално функционирање на оделение од ваков обем, најмалку уште тројца физијатри треба и технички персонал. Иако кадарот е десеткуван, листа на чекање нема. Според пациентите, вработените даваат сѐ од себе да не се почувствуваат недостатоците, но истовремено и самите пациенти треба да го чуваат она што веќе е направено. Ао, не. Знаеш какви луѓе доаѓаат? Не. За жал. За жал. Значи, доле овоа го направија луѓето во таа другата бања, па сега да погледнете, искршија и врати тамо, ново све. Све е покршено, извадили брави, закачалки. Многу лош народ сме. Оваа бања за нашиот реон и мислам дека и втора по квалитети на вода и све, треба да се учини нешто уште повише, да се среди повише. Работите дека ќе тргнат на подобро е најавата за доизградба на Штипската клиничка болница. Во меѓувреме, за да се намалат гужвите и чекањата, набавени се нови апарати, но се направени неколку реконструктивни зафати. Во изминатиот период направивме сериозни промени. Со воведувањето на кабинската работа ги намаливме гужвите и чекањата. Значи, сега секој пациент си има свој термин и брзо се обслужуваат и процесот на рехабилитација е побрз и поблагодарен. Освен со пациентите со ревматолошки и невролошки заболувања, кадарот од физикалната терапија активно е вклучен и во процесот на рехабилитација на повредените во дискотеката Пулс.